Пред да заминат на пауза од координативната средба, партиите договориле комисијата за избор и именување да биде составена од 13 членови, односно ВМРО-ДПМН да има 6 члена, СДСМ 5 члена, а ДУИ и БЕСА по еден член префираат партиски избори. Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан ги започна средбите со лидерите на политичките партии во земјава. Во меѓувреме тој постојано објавува пораки на Твитер. Патот за Скопје кон Европската унија е отворен по последниот состанок на Советот на ЕУ, но часовникот очукува, потребно е лидерство наместо тактика. Економијата трпи, напише тој на Твитер. Адвокатот на Сеат Кочан Никола Додевски за Нова ТВ изјави дека не знае кога ќе се врати неговиот клиент кој се бара со меѓународна потерница. Работниците од Трансмед неколку часа денеска ја блокира раскрсницата пред ЕУ инфоцентарот, извикувајќи Сеат не го даваме и слобода за Сеат со цел да ги слушнат Хан, Вајгел, Кукан и Флекенштајн кои денеска имаат средби со политичките лидери.